Почитувани, автопатот Демир Капија – Смоквица е стопиран поради неспособноста и незаинтересираноста на Горан Сугаревски и Зоран Заев. Замислете, автопатот Демир Капија – Смоквица требаше да биде пуштен овој месец, но изградбата во моментов се кочи поради две банални причини. Банални и смешни. Министерот за транспорт и врски Сугаревски не е заинтересиран да го заврши целосно автопатот, кој може да биде завршен за два дена. Едната од причините е дислокација на електричен столб, а втората причина е одобрение за градба на диспечерски центар на страната на Неготино. Уште на 23 мај, при последниот увид на градежните активности, беше истакнато дека остануваат да се довршат уште дислокацијата на далноводот и електрификацијата, а сега актуелниот министер од Социјалдемократскиот сојуз, поради својата незаинтересираност и неспособност, не може или не сака да ги реши овие два банални проблеми за да се пушти во употреба автопатот во текот на летната сезона на одмори. СДС очигледно не само што нема намера да реализира нови проекти, туку нема намера и заинтересираност да ги доврши постојните проекти кои веќе се пред финална фаза. Деструкцијата и неспособноста на СДС ги гледаме на дело. Министер што не може да дислоцира еден електричен столб и да даде едно одобрение за градба, не заслужува и нема капацитет да води цело министерство. Ви благодарам.